Земјоделскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип се повеќе ги вклучува студентите во проекти кои се реализираат, со што од една страна тие можат да се здобијат и со повеќе знаење и пракса и да се стекнат со искуства во научно-истражувачката работа, но од друга страна и да се почувствуваат рамноправни и блиски со наставниот кадар на факултетот. Со дел од студентите на Земјоделскиот факултет за нивните искуства од учеството во проекти на факултетот, разговаравме токму во современиот научно-истражувачки центар на Земјоделскиот факултет, каде тие заедно со своите професори учествуваат во истражувањата. Овие 4 години на Универзитетот Гоце Делчев и на Земјоделскиот факултет поминаа доста добро, значи научивме многу работи. Во лабораториите, значи голем дел од наставата ја поминувавме овде со цел да биде олеснето, значи се она што го учиме теоретски да биде олеснето и практично. Сметам дека стекнав големо знаење овде, бидејќи Земјоделскиот факултет располага со стручен кадар кој што несебично ни го пренесува она што го, значи што го знае. И сметам дека студирањето овде е корисно од аспект на тоа што нашата држава е земјоделска држава каде што интензивно се произведува, па така ќе има аналогно на тоа ќе има потреба од стручни кадри. Колку значи за тебе тоа што си вклучена на некој начин рамо до рамо со професорите во работата, во моментот работите на еден проект за софтвер за пестициди? Да, па сметам дека тоа е корисна алатка, значи моментално софтвер што го работиме во рамките на Erasmus Plus програмата. Тој софтвер е на еден начин улеснување за сите земјоделци, например, кои што, да речем, имат на своите парцели некој вид на болест или е било нападнат од некој штетник. На тој софтвер, значи, можат да имат една прегледност за тоа со каква болест се заболени нивните растенија, значи, какви инсекти, исто така со каков препарат, во која доза, во која концентрација може да се третира и, значи, до тој софтвер ќе имаат пристап сите корисници и сметам дека е корисна алатка. Праксата на студентите од Земјоделскиот факултет е неминувна работа, значи секоја година треба да имаме изработено околу 30 дена на пракса. Земјоделскиот факултет, значи, има склучено договор со некои земјоделски фирми близу во околината на градот. Значи, таму можеме да ја обувуваме практичната настава. Сметам дека тоа е доста добро, бидејќи сите оние работи што ги учиме теоретски, таму ги надоградуваме, ги гледаме, значи, како всушност се во вистинското издание. Конкретно за мене, значи, на тие практични настави кои што ги имавме, се сретнав со многу болести, многу штетници, многу начини, значи, на апликација на ѓубрива и ред други работи кои што навистина ми помогна. На парцелите на Унисервис Агро, значи секоја година сме дел од сидбениот процес, значи таму се огледуваат голем број на култури, па така можеме се она што го учиме тука да го видиме таму визуелно. Јас заедно со мои колеги и професори во овој момент се работи на два проекта. Единот е во врска со сончогледот, односно поставуваме опити од различни сорти на сончоглед да видиме како ќе реагираат на овие услови кај нас, односно во близина на Свети Николе, различни сорти и потоа ќе се испитуваат квалитетот на масото што го дава приносот. Исто така ќе ги следиме болестите ние како идни заштитари, односно студенти на фитомедицина. Исто така и сме вклучени во уште еден проект, тоа е во врска со една болест, шарка на сливата се вика и исто така се планира ние во иднината да собираме симптоми и да ги испитуваме тие симптоми. Па до сега многу студенти не се вклучувале, ова е прв пат студенти како нас активно да бидат вклучени и се надевам дека и во иднина ќе продолжи со тоа темпо, а може би и повеќе да бидат вклучени студенти. Ние бевме во посета во Република Бугарија, во градот Карнобат. Бевме да ги видиме тамошните методи на селекција и семепроизводство, се правеа хибриди на овес и на јачмен. Тоа до сега кај нас се има правено, но друго е кога ќе се видат некои нови методи, кога ќе се внесат кај нас. Исто така се разгледува какви се агротехничките мерки и фитопатогените болести кои се таму, а кај нас можно е да ги нема или па ги има. Исто така има и посета и во Грција, каде што се гледа како се одгледуваат градинарските култури на еден нов начин, кој кај нас се уште го нема.
Според доцент доктор Емилија Арсов, продекан за настава на земјоделскиот факултет, определбата за вклучување на студентите во проектите и научно-истражувачката дејност е пред се со цел да се зацрсти врската помеѓу наставниот кадар и студентите, од што ефектите се секако позитивни. Земјоделскиот факултет од минатата година, учебна 2016-17, интензивно започна со ангажирање на студентите во рамките на проектните активности, како и лабораториски и теренски активности на ниво на земјоделскиот факултет. Зошто го направивме тоа? Се со цел да ја зајакнеме и изголемиме она врска помеѓу студентите и професорите, односно да не биде оној строг однос помеѓу нас со самите студенти, туку да имаме еден најдругарски и пријателски однос и да научат што е можно повеќе, почнавме да ги ангажираме и анимираме студентите, посебно оние од четврта година на земјоделски факултет, на студентска програма фитомедицина, да ги ангажираме во лабораториските активности и во некои тековни проектни активности на земјоделскиот факултет. Секој од професорите на земјоделски факултет има некој тековен проект во кој што му треба помош и подршка од студентите, а се разбира и за да го прошира студентите своето знаење, ги вклучуваме во тие проектни активности. Беа дел од студентите како една група, беа во Институтот по земјоделие во Карнобат, со кој што имаме долгогодишна соработка, во кој што имаа можност да научат нешто повеќе во делот на селекција и семе производство. Меѓутоа, моментално се и тековно вклучени во рамките на еден Еразмус проект, во кој што работат на софтвер, односно база на податоци за пестициди. Софтверот кој се подготвува на земјоделскиот факултет е наменет за секој земјоделец или секој кој има потреба да го прошири своето знаење во областта на одгледување на одредена култура. Софтверот е многу богат и исполнет со култури како и болести, штетници и плевели по култури. Студентите работејќи на овој софтвер, внесувајќи податоци и материјали, го прошируваат и своето знаење од областта на фитопатологијата и заштитата на растенијата. Според продеканката Емилија Арсов, факултетот е задоволен од студентите и нивниот ангажман и интерес, но според реакциите од нив и тие очигледно се задоволни. Дефинитивно се задоволни. Мислам дека по изразот на нивните лица, нормално, значи по нивната реакција која што е покажува, дефинитивно мислам дека се задоволни заради тоа што знаењето кое што веќе го стекнуваат е на она завидно ниво, значи ниво со кое што утре кога ќе завршат како идни дипломирани земјоделски инженери, агрономи, нема да се срамат од својата диплома, туку со гордост ќе кажат што се научиле и практично виделе на нашиот универзитет и факултет. Дефинитивно дека сме задоволни од оваа група на студенти, од генерациите кои што доаѓаат, кои што веќе студираат на земјоделскиот факултет, меѓутоа се надеваме значи на нови успешни идни генерации, затоа што пред се Македонија е земјоделска земја, развојот на земјоделието на едно повисоко ниво, на едно завидно ниво, од кое што секоја значи земјоделска компанија, секое субвенционирање има потреба од дипломирани инженери агрономи. Факултетот инаку аплицира и на други проекти на кои исто така ќе бидат вклучени и студентите. Тие тековно се ангажирани и во Унисервис Агро, земјоделска компанија на факултетот, каде пред извесно време биле вклучени и во еден опит, експеримент со сеидба на сончоглед.